сите заедно. Ве молам само да ги почитуваме мерките за здравје, бидејќи онака се никакви, дајте барем ние да ги почитуваме. Добро вечер, браќа и сестри, добро вечер, Македонци. Јас сум Тони Михајловски и јас сум Македонец. Мојата земја се вика Македонија, мојот јазик е македонски јазик. Да живее Македонија и да живее македонскиот народ! Браќа и сестри, еве не во најцрните денови што некогаш сме ги живееле. Еве не во оние денови што сме ги читале во читанките, кога ни било забрането да зборуваме на мајчиниот јазик, да кажеме дека сме Македонци и кога ни било забрането да се раѓаме како Македонци и да умираме како Македонци. Еве го времето кога треба да застанеме повторно на браникот на историјата на Македонија, на македонскиот народ, на македонскиот јазик, на македонската култура и на македонската земја. Не ни верувавме дека човек може да биде оволку предавник, дека оволку може да му е трула душата, да си го продаде, предаде и ограби сопствениот народ и да се одроди од него. За жал, таквиот е роден меѓу нас и се вика Зоран Заев. Знаете какво време е сега? Сега е време кога треба да ги заборавиме ситните интереси, кога треба да заборавиме кој од каде доаѓа, кога треба да застанеме брат до брат, да си подадеме рака, без разлика какви идеологии делиме, без разлика какви филозофии живееме, без разлика каков јазик зборуваме. Сега е време да застанеме сите во одбрана на македонскиот народ, на македонскиот јазик, оти сме нападнати од најстрашниот непријател што некогаш сме го имале, од внатрешниот домашен предавник. Треба таа змија да ја исфрлиме од нашите пазуви и да продолжиме да живееме горди, онакви какви што се знаеме низ вековите, онакви какви што се познаваме по дома и онакви какви што сакаме да се видиме во годините што доаѓаат. И сега, ќе дојде ли време кога ќе ни ги менуваат учебниците? Ќе дојде ли време кога Зоран Заев ќе прати бугарски учители да ни ги учат децата дека јазикот ни е бугарски? Ќе јадеме ли повторно по 100 стапа за еден изговорен македонски збор? Ќе ни ги сечат ли јазиците повторно? Нема да дозволиме. Нема да дозволиме. Овде сме да повикаме на единство. Овде сме да повикаме на човечност. Овде сме да повикаме да застане брат до брат, да му ја удриме тупаницата во лицето на овој изрод македонски, да му плукнеме во лицето и да го отераме на ѓубриштето на македонската историја, ама ни за таму не е. Овде сме да покажеме дека сме единствени и да ги повикаме оние што се плашат во домовите. Овој јазик е и ваш јазик, браќа и сестри, не е само наш. Оваа земја е и ваша земја, не е само наша. Ајде, кажете му дека не му се плашите на Зоран Заев, дека сте храбри, горди Македонци. Излезете сите до еден и дури не си замине овој одрод, да не се враќаме во нашите домови. Да живее Република Македонија! Да живее македонскиот народ! Да сте ми живи и здрави! Слобода за македонскиот народ!